По професија е социјален работник, по вокација граѓански активист-хуманист. Скопјанката Елма Джанковиќ е една од тројцата херои како што ги нарекуваат во кампот кај Гевгелија. Таа безмалку 6 месеци домашниот комфор го замени со контејнер на невладината Легис, кој попатно служи и како соба и како канцеларија, но и како бутик. Вака го нарекуваат контејнерот, бидејќи во него има складирана роба наменета за бегалците. За ТВ-21 таа вели дека има голема поддршка од семејството, затоа што тие едноставно ја разбират низината потреба да им помага на луѓето. Но секој ден е различен тука, се зависи од тоа колку има луѓе, меѓутоа пред се трудиме да бидеме корисни за нив, да им помогнеме, да им дадеме се што им треба. Доаѓаме тука со активистите, правиме обиколка по шатори, дали некому нешто е нужно потребно, да му обезбедиме тоа од облека, храна, психолошка помош. Некогаш едноставно им треба само разговор и да им кажеме дека се ќе биде во ред, дека сигурно ќе заминат од Македонија. Но колку што е благодарен на помошта, толку повеќе е збурет Ахмад Невидек земја од афганистанскиот град Фаријат. Нему воопшто не му е јасно зошто само афганистанците се враќаат назад. Во Македонија е веќе 7 дена, а негова крајна дестинација е за бегалците ветената земја Германија. Заминавме од Афганистан поради војната што се води. Мојата земја веќе 30 години е во војна. Сирија веќе 3 години во војна, а Ирак само 2. И сега тие можат да заминат кон Европа, а нас не пуштаат. Во последнава недела илјадници такви како Ахмед ги има на територијата на Македонија, односно на границите со Грција и со Србија. Но Сафет Дестанов не размислува да се откаже. Колку повеќе бегалци доаѓаат, толку поголема му е желбата да помогне. Тивкиот херој на Гевгелија, како што го нарекуваат тука во кампот Винојук, денонокно е со гезвињата во рака и во манирот на најголемите мајстори. Во исто време вари чај, но и ќе ве послужи со кафе. За најмладите пак, секогаш при рака има топло чоколадо. Јас сум тука 6 месеци скоро, за некој ден, ми фали за 6 месеци. И за овие 6 месеци уште не сум бил дома. Потребите да ги послужиме луѓето, ги осеќаме. Тие доаѓаат жедни, уморни. И тука сме, нели има едно суре од Куранот, вика, Аллах е дал два пата. Еден пат е служење кон Аллах, другиот пат е служење на човечанството. Ние сме тука да му служиме во овој момент на човечанството, на трагедијата на овие луѓе. Во мисија да помогне и народниот правобранител на Шпанија Соледад Бустаманте, која директно од Македонија испрати порака дека сите народни правобранители мора да инсистираат на постигнување на договор меѓу државите.